Маја Ѓорѓевска е првата македонка која ги истрча шеста најголеми светски маратони. Со тоа се здоби со титулата Six Star Finisher. Своето патешествие го започнува во 2022 година, кога најпрво го покори Берлинскиот маратон, а потоа и оној во Њујорк. Минатата 2023 следуваа маратоните во Токио и Чикаго. Незиниот сон стана реалност, најпрво со Бостонскиот маратон, а потоа и со оној во Лондон на 21 април оваа година. Ова за мене представува остварување на еден мој сон и една голема цел. И многу сум среќна што го направив тоа. Колку е тешко да се направи, говори и фактот дека во светот само 5735 жени го имаат направено ова, од кои 518 жени се на моја возраст. Секоја честа маратони е тежок сам по себе, но кој беше најголем предизвик? Најголем предизвик за мене беше да го истрчам маратонот во Бостон и за 6 дена на различни континенти со временска разлика да успеам да го истрчам маратонот во Лондон. Незината приказна почнува во 2013 година, кога за прв пат трча на Скопскиот маратон. Од 117 учесници, само 15 биле жени, од кои 4 македонки. Првиот маратон го истрчав без никакви подготовки и со најобични патики. А пред 2 години се поставив цел, се поставив голема цел да ги истрчам 6 најголеми светски маратони и со тоа да бидам првата жена во Македонија кој што го има направено тоа. И покрај работните обврски, успеала да ја исполни својата животна цел. По професија е банкарски комерцијалист за личен третман. Успеав да ги исполнам тренинзите, да бидам истрајна, да бидам упорна, да го издржам напорот кој што ги носат тренинзите во текот на неделата, да бидам фокусирана и да не се откажам. Вели дека за успех неопходни се голема посветеност, фокусираност, истрајност, упорност и мотивираност. Ја прашавме што е следно од неа. Се уште не сум размислувала за некој нов голем предизвик, кој што верувам ќе следи во иднина. Оваа храбра и успешна девојка вели дека сака да инспирира многу девојки и жени да направат позитивни промени во секојдневниот живот, да се занимаваат со било која физичка активност, да си постават цел, да веруваат во себе дека можат и да не се откажуваат од тоа. За Гласот на Америка од Охрид, Мики Трајковски.